Министерството за здравство информира дека во последниве 24 часа се направени 1173 тестирања, регистрирани се 134 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 97, Куманово 5, Прилеп 1, Тетово 11, Струга 3, Велес 1, Битола 1, Кавадарци 1, Крушево 2, Валандово 1, Кратово 1, Кичево 2, Ресен 7 и Неготино 1. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 34 оздравени пациенти, од Скопје 6, од Куманово 23, од Прилеп 2, од Тетово 1 и од Велес 2 лица. Почињати се осум лица, пет од Скопје, еден пациент од Куманово и двајца пациенти од Тетово. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 4289. Бројката на оздравени пациенти е 1757, а почињати се 201 лице. Во моментов бројот на активни случаи во земјава изнесува 2331.